Со Сефер Селими разговараме на неколку актуелни теми во моментов, особено политичкиот амбиент. И првото прашање, кој што сакам да му го поставам на Селими за анализа, е токму насловната страница на КОХА, која што вели блокиран парламент, дали е тоа клучот за проширена влада. Селими, добро утро и како гледате на ова? Добро утро и благодарам за поканата. Па, добро, мислам дека блокирањето парламент највише за може да е синоним за блокирана држава. Моментално имаме над 100 закони, мислам дека 130 закони кои се блокирани во процедура и никако да се никако да тоа да се поморне напред. Во овој случај мислам дека проширена влада веќе е тешко да се постигне, особено по тоа понуда која беше пратена јавно од премиерот Заев и беше отфрлена од ВМРО и потоа и од другите опозицијски партии и дополнително по целосна блокада од сите политички партии кон закони. Логично би било да има лидерска средба која би ги надминувало сите овие блокади и прашања, но сепак кога зборуваме за македонскиот конструктивен политички политички амбиент е тешко да се предвидува дека работите ќе се движат напред и на добра насока. Да. Сепак мислам дека ќе треба да има интервенција од меѓународниот фактор за работите да се вратат во нормала, а посебно кога сме пред нов бран на коронавирус. Да, Селими, не знам колку ја прифаќам тезата дека со политичка средба би се решавале работите, од тоа би произлегол некаков си политички договор, лидерски договор, нешто на што како да стана практика, а не треба да биде практика. Кога има агенда, оној кој што управува треба да ја води таа агенда, меѓутоа да ја води конструктивно во нели со еден опозициски амбиент од другата страна, повторно еден конструктивен позициски амбиент. А во моментов кога меѓународните извештаи од повеќе релевантни институции, организации или списанија, сега да не ги напоменувам, ги знаеме, зборува за еден политички диалог кој што е одсутен од државата. А зборуваме за политички диалог кој што не е одсутен само овие 5-6 години, туку е одсутен веќе 10-12 години наназад. Како ќе ги постигнеме резултатите кон кои што се стремиме? А тоа е една европска агенда, нели едно владеење на правото и еден куп други почитување на права, а при тоа политиката да ги изостави од себе политичките побарувања за поените кои што си ги носат. Добро, како и што реков, во Македонија е тешко да се најде конструктивен политички амбиент каде што политичките партии со би конкурирале или би направиле политички потези кои ќе бидат конструктивни, пред се ќе придонесуваат кон граѓаните. Овие ова однесување на политичките партии не е резултат само на факторот или постигнување политички поени кај граѓаните. Тоа некако е и предизвикано и од внатрепартиски проблеми кои политичките партии ги имат. Јас ова блокирање го гледам како и го гледам исто така како и тентатива на ВМРО за внатрешна кохезија или одржување на лидерската позиција на господинот Мицковски, за кој знаеме дека во моментов има побарување за негова смена. Така да овие блокажи, овие неконструктивни однесувања се употребуваат и за внатре партиска кохезија од сите страни. Од друга страна го имате и албанската
опозиција која сега навлегува во истата политичка игра како што тоа го направеше најголемата политичка опозицијска политичка партија ВМРО со блокажа на парламентот и сега веќе иако ние знаеме дека парламентот е местото каде што треба да се решават овие проблеми, сепак е покажано и тоа е реал политиката во нашата држава дека лидерите ги решаваат овие лидерите мора да се сретнат и да постигнат политички договор за да ги надминуваат овие блокажи. На жалост нашиот парламент се уште служи како машина за гласање и не го одигрува својата задача, која е највисоката политичка институција во Република Северна Македонија. И додека ние зборуваме за однесувањето на партиите, додека зборуваме за тоа како до нивна конструктивност, сигурно нема да ги научиме ниту јас, ниту вие со разговоров, меѓутоа треба да се отворат, да се потенцираат таквите прашања. Како го коментираш тоа што и за време на пандемијата, во изминатава година сите три партии имаат направено профит, например. Што од донации, што од пари од државата? Па, сурова реалност е тоа што и покрај тоа што ситуација во нашата држава е критична. И тие што патат највише од тоа се самите граѓани. Тоа е реалноста не само кај нас, туку и во целиот свет, дека од кризните ситуации има одредени групи и одредени личности кои и било тоа на јавни, но и приватни компании кои од овие кризни ситуации прават големи профити. Така да тука не е ништо поразлично, освен тоа што ќе треба да гледаме дали ќе проработат институциите таму каде што ќе има сомнителни дејности, дали оние ќе си ја завршат нивната работа. Иако се сомневам длабоко и во тоа. Кога те поканив за учество во брифинг и кога разговаравме за можните теми, реков дел ќе бидат и пораките кои што се праќаат од страна на политичарите преку активно или пасивно дејство. Тука ќе се осврнеме на три елементи, на три настани. Едниот е патувањето на поранешниот генерален секретар на владата, Драги Рашковски, во Мексико, во ек на пандемија и во ек на скандал, кој што се врзува со неговото име, тој е се уште советник во владата. Патувањето на Николовски во Дубај, во ек на пандемија, како и она вест дека градоначалникот на Струга успеал 27.000 евра да потроши во ресторани и кафани. И сега кога ќе се земе во предвид целата политичка реторика, сите тие надмудрувања помеѓу политичарите и кога ќе го гледаме тоа на телевизија, а од страна ќе ги слушнеме овие ваквите три работи, довербата од страна на граѓаните кон функционерите и кон политичарите секако дека ќе биде разнишена. Ќе се согласите ли? Какви се пораките кои што се праќаат со овие информации? Видете, ние имаме вистински проблем со довербата на граѓаните кон институциите и кон политичарите. И тоа доверба е клучниот или најбитниот елемент кој гради една релација помеѓу граѓаните и држава. Ова релација некако и одредува каква држава ќе бидеме и како граѓаните ќе се однесуваат кон државата. Ваквите неодговорни однесувања во грб на граѓаните не само што се уште ја продлабочува таа недоверба, туку доаѓаме и до комплетна разочараност од самата држава на граѓаните, а посебно на младите.
И тук самата ова недоверба и ваквото однесување, ваквите пораки кои се праќат од функционери и политичари се еден од клучните и највлијателните фактори кои придонесуваат кон иселување на младите, посебно квалитетните млади од ова држава. И тој изгубен човечки капитал кој го губиме секој ден, ке ни се врати во иднина. И ке треба една нова, целосна нова генерација на политичари кои ке бидат одговорни и кои нема да ја продолжуват практикава која е наметната од минатото. Значи, во моментов граѓаните се разочаруваат и секој ден уште повеќе кога гледат дека иако владата беше променета, имавме нели 10 годишен режим на Груевски, каде овие однесувања беа типични за неговите функционери, сега исто го се случува и со новата влада. И тука гледам дека разочарувањето на граѓаните ќе се продлабочува и кога вие немате надеж дека работите ќе станат подобро, тогаш ситуацијава е многу лоша, пошто премногу работи нема да се движат напред. Да, и минатата година некаде во октомври, ноември беше се појави изјавата на вице-премиерот Артан Груби, која што беше потенцирана и на почетокот на овој месец за субвенционирање на приватни компании кои што ќе вработат луѓе од рамковците кои што не оделе на работа изминативе години. Испраќа ли тоа своја видна фрустрирачка порака кон сето ова кое што го говорите во момент? Добро, тоа е целосна политичка риторика и можеби многу наивна изјава на вице-премиерот. Во светот се познати различни практики кои поддржуваат малцинства или компании кои се основани од малцинства или од не знам ризични групи како што се жените или различни методи за нивно поддржување. Тоа беше во контекст на политичката риторика и секако дека тоа е лош сигнал и не придонесува кон поезијата во нашата држава. Меѓутоа, од друга страна, треба да се разбира дека еден голем дел од граѓаните од албанска етничка припадност исто така се фрустрирани за нивниот пристап до јавните ресурси и јавните финанси. Така да треба да се има сериозна и искрена политичка волја овие работи да се надминуваат на елегантен и правичен со правичен пристап. Никој не сака да биде дискриминиран ниту позитивно, ниту негативно, но треба да се изнајдат решенија каде што ќе им обезбедиме на сите граѓани еднаков пристап до јавните ресурси, јавните пари и финанси. Да, и веројатно со доволна доза на притисок од страна на јавноста, бидејќи гледаме дека речиси само тогаш се менуваат работите кога јавноста е најгласна, а за вакви ќе речам фрустрирачки пораки кои што се праќаат, промени на истите може да има само кога и притисокот е голем. И треба да биде искрена, треба да биде и волјата и да има сериозна голема политичка волја за тоа да се направи. Да, бидејќи на крај единствено место каде што функционерите одговараат, им, односно преземаат одговорност,
се изборите пред кои што ќе се најдат пред гласот на граѓанинот, а во меѓувреме нивната одговорност, барем кога е риториката во прашање е на е смалена на не знам на некакви состаноци и некакви минимални извинувања или промени на одлуки. Сефер Селими, благодарам за одвоеното време, благодарам за овој разговор, ќе имаме прилика повторно да разговараме во утрински брифинг. Благодарам на вас, поздрав до вашите гледачи.